Почитувани гледачи, еве сме во вториот дел од емисијата Неделен микс и навистина на моје големо задоволство има можност во продолжение да разговарам со едно навистина големо актерско име. Именно мојот денешен гостин е театарски, филмски и телевизиски актер. Во својата кариера има учествувано во бројни театарски, филмски и телевизиски проекти. Има учество и на многу фестивали, добитник е на многу награди, а неодамна исто така тој заедно со неговите колеги од драмскиот театар учествуваа и на театарскиот фестивал Пургаторија 2024 во Тиват, Црна Гора, каде се сакитија со наградата актерска бравура за представата Мојот маж. Имаме навистина многу поводи и убави да разговараме со Игор Ангелов. Тој е токму тој денешен гостин во Неделен микс. Добро дојдовте. Добро ве најдов, Марија. Драго ми е што сум тука. Првпат сум во вашата телевизија, вашата емисија и навистина се осеќам многу убаво. Баш ми е драго што е така и мене ми е посебно драго што имаме многу бави поводи за разговор. Пред се честитки за вашата награда на овој престижен фестивал во Тиват, која што добивте неодамна. Како си поминавте таму? Раскажете ни ги импресиите. Благодарам за честитките. Навистина убаво се осеќам. Така, сега сме во фаза каде што се уживаме во успехот, се фалиме. Драго ни е што добро поминавме. Поминавме прекрасно, фестивалот беше добро организиран, драмски театар, барем јас со драмски театар првпат играм на овој фестивал. Август месец, убав месец, фестивалот е во прекрасна атмосфера. Пројдовме убаво, се играше представата на отворено. За првпат ја играме представата Мојот маж на отворено. Тоа беше нешто што малку не плашеше, не загрижуваше, но сепак енергијата театарска и тоа што требаше да го пренесеме на сцената ја го проби тој четврт дзид и публиката со чувство на како да кажам, на восхитеност и на една убава горчина не награди со прекрасен аплауз. И тоа е навистина престижен фестивал и конкуренцијата беше доста голема, доста и други театри од регионот учествува, но ете, тие го препознаа квалитетот кај нас. Да, да. Имаше представи од Балканот, од бившата држава во која што сите живеевме, од Србија, Црна Гора, Хрватска, Босна, не сум сигурен од каде се. Силна конкуренција, големи представи, Београдско народно, сепак драмски е во тимот, е дел од победничкиот тим. Пак ќе повторам, голем фестивал, убав фестивал со голема традиција, посетен, многу посетен, затоа што е во екот на сезоната и многу убави искуства споделувано таму. Игор, ви имате голем број награди добивано и досега, и самостојно и во рамки нели на вашиот матичен театар драмски и така натаму, но еве што значат за вас наградите? Како и после толку големо искуство ги доживувате? Па не знам што значат сега. Видете, наградите се нели потврда за нешто што во што си верувал, нешто што си сакал да се случи, се случило. Наградата е само потврда за тоа. Тешко ми е да зборувам за овие работи затоа што не добивам често награди, не сум актер, имам награди, да, но секогаш драго ми е што наградата не е за еден човек, не е за само за мене или за некој друг. Глумачка бравура, тоа значи дека се потврди тезата дека нашата представа, Мојот маж, е навистина еден комплексна мрежа, емотивна мрежа, плетеме една сериозна емотивна мрежа, допираме до публиката на еден неверојатен начин. И кога ќе се добие една ваква колективна награда, некако имам чувство дека смислата на театарот не е само јас овде сега и мојот однос кон публиката, туку како еден комплексен организам кој што функционира. Мене ми се докажа со Мојот маж представата, затоа што ја играме веќе долги години, дека тоа е нешто што навистина допира до публиката. Да. И ја пренесуваме енергијата и емоцијата. А и не само македонската публика, туку ета имаме можност да видиме како и публиката во регионот ги доживува нашите представи. Да. Вие исто така на сите рута фестивали учествувавте
нели Рута фестивалот кој што е во организација на сите на шест балкански земји, така да, тоа се бивши југословенски земји. Да. Сите бивши југословенски републики, држави кои што сега, значи од Словенија до тука. Патуваме сегде, доаѓаат сегде, мислам дека кај нас сега трет пат рута ќе се одржи во Скопје во октомври, почетокот на октомври. Убаво е што таа наша некогашна држава во која што сите живеевме и создававме, јас не помнам многу од тоа време. Ова е продолжеток на една убава приказна. Јас многу имам слушано за драмскиот театар. Драмскиот театар на вистина бил еден од водечките театри во таа наша бивша Југославија. Значи, јас и ден денес кога ќе прошетам низ драмски театар, насекаде има награди од Стерино, од фестивали големи, сериозни, Пула, патувале по Венецуели, Каракас, Колумбија, Лондон, Рим, насекаде. И одеднаш ние, нели, како ново формирана држава, одеднаш тоа запре. Но РУТА, Регионалната унија на театри, која како идеја ја поздравувам, е многу добар концепт, повторно ги обединува тие градски театри кои што функционирале засебно во сите републики. Тоа што ни се случи на градата и тоа што гостуваме и во Словенија, и во Лјубљана, и во Црнагора, и во Подгорица, и во Загреб, на Бријони во Хрватска, тоа покажува дека конекциите не се изгубени, дека се уште функционира. Публиката со внимание ги следи представите, исто како што и ние тука го полниме драмскиот театар кога ќе дојдат представи од Сараево или од Белград или од Загреб. И тој период, тие денови кога е РУТА, еве конкретно кај нас, е буквално како празник за љубителите на театарот, затоа што нели секој ден различен театар гостува и може да се види различен пристап и на режисерите и на актерите. Нели едни од други сепак и учиме и дознаваме. Точно. И како публика и вие како актери. Да, кога бев студент, многу повеќе шетавме, патувавме, имавме скомрах и имавме се мешавме. И тоа, кога почнав да работам професионално по театрите, искрено ми недостасуваше. Имаше гостувања, патувавме многу, но овој ритам во 6 дена, во 7 дена да гледаш 6 представи, секој ден различна представа, дружење, доаѓа еден театар, втор, трет, и тоа не се било какви представи, тоа се представи кои што навистина нешто значат. И не само РУТА, туку и Пургаторија и други фестивали кои што играме, и Стерино, и Белград, и каде и да е, си во тек со што се случува моментално на Балканот. Да. Театарот е многу силен медиум. Ако јас се прашувам, за мене е тоа најсилниот медиум. Пренесува многу моќни пораки и преку театарот може да се види до каде иде развојот, која е напредната граѓанска мисла на едно општество или обратно, или каде оди, каде застранува, кон што се движи, каде се движи, дали опоменува, дали... Да, и театарот е тука и да опоменува, и да критикува. Апсолутно, и да критикува, и да опоменува, и да кажува што чини, што не чини, на ваков или луциден начин, или таков, или смешен, или да ја плесне вистината во очи, затоа што театарот е на вистина простор каде што можеме да ги правиме работите кои што никој не може да ги прави. Да. Слободата е таму најголема. Апсолутно, и публиката ужива додека ве гледа вас во представите, и овдека можеме да видиме моментално слики, фотографии од представи каде што и вие играте, па можете да прокоментираме дел од нив. Тука имаме и представата Фирма, и Странци, и Мојот маж. Да, ова е мојот маж, представа која што веќе долго е на репертуарот, може би е и од пред короната уште. Представа која мене многу ми значи, со таа представа јас, како да кажам, свртив некоја, не знам, открив нешто ново за мене, отворив некоја врата која што ја немав отворено, ми се случи нешто да свртам некоја, да почнам некоја нова фаза во мојот театарски израз. Фирма, Странци, представи кои што долго стојат на репертуар, има и уште представи.
кои што ги работам, кои што нема фотографии од тука, но драго ми е што сум дел од нив. Да, и еве конкретно странци представата баш пред летото неодамна ја гледав, маестрални сте во оваа представа и вие, а и буквално целата екипа, одлично синхронизирани, особено за луѓето кои што и претходни филмот го имаат гледано, па некако веќе... Некој го немат гледано. Имавме колеги кои што кога ја спремавме представата, се уште го немаа гледано филмот и некој рекоа нема да го гледаме. Додека не ја извадиме премиерата, па после тоа си го гледаа филмот. Така па, да, ето, може и така. Некогаш кога имаш некој урнек, може би е подобро да не го гледаш, некој си има поинаков начин, метод на градење на улогата. Вие си дадовте индивидуален печат. Еве, јас како некоја која претходно го имам гледано филмот и вашата представа, буквално како темата е иста, меѓутоа секој си има свој белек оставено во представата. Не може да ве споредуваме со филмот. И тоа е многу значено. Точно, и тоа е многу добро. Тешко е, искрено тешко е да се... Тоа се различни медиуми. Колку и да е информацијата, не знам, приказната да е слична и иста, различен е пристапот, начинот, медиумот на кој што се представува. Мораме, што и да работиме, барем јас така мислам, што и да работам во животот, на тема театар, уметност, јас морам да најдам смисла зашто го правиме тоа. Која е идејата? Што сакаме со тоа? Не е само просто читање тук тексти и кажување тексти и играње некоја улога. Мора да имаме некој став. Мислам дека со странци и со мојот маж дефинитивно и со фирма и со сите представи кои што ги правиме, ние актерите се трудиме да пренесеме некоја наша вистина. А таа вистина е наша и само наша, трга од нас. Може би тие тајни кои што ги имаме во скриени во телефоните и стравовите со кои што живееме и тајните кои што не мачат или уживаме во нив, се движечка сила или нешто што го прави, да кажам, семејството, бракот посилни или полоши или послаби. Тоа се теми кои што ни се многу блиски. Да. И затоа кореспондира многу добро странци било каде. Затоа 12 пати е филмуван филмот. Сценариото е толку добро што е сниман филм и во Италија, и во Бразил, и во Турција, и во Кина. Да. Актуелен. Темата на со мобилни телефони и со тајните кои што ги криеме сите ние. Како вие гледате на ова време, на користење социјални медиуми, на тоа постојано да сме на телефоните, да сите информации ги дознаваме на телефоните. Како гледате вие на тоа? Па немам некој став. Како и, мислам, ако кажам да, тоа не чини, тоа е вака, тоа е така, да, тоа е... Да, но има многу полезни работи. Например, на вистина има многу полезни работи кои што може на многу краток начин. Јас кога ќе се сетам пред 20 години, 25 години, кога немаше интернет, јас многу тешко стигав до музика. Нема шанси да го добиеш тој албум од тој бенд или не знам третиот албум од Led Zeppelin, па тоа сме менувале, сме правеле, не знам што да се стигне за да не знам, за да стигнеш до некоја книга или до некој парче музика. Сега тоа го имаш со три клика, можеш цела дискографија само вака да стиснеш, се излегува, се. Така да тоа е корисна алатка, е сега се што е преискористено има нус појави. Така да прелесно се стига до лажни информации, прелесно се стига до забранети информации. Децата прелесно стигаат. Влијанието, еве, секоја баба има Facebook, така? Има профил свој. Така ли е? Мислам, сите ние почнавме да живееме некој паралелен свет, да создаваме свет на јас како совршен. Сите на сликите сме со, не знам, филтри, сакаме да бидеме допадливи, се што правиме, се што зборуваме. Еве и ова мој интервју овде е обид на Игор да се представи во своето најдобро светло. Се сме ние луѓе кои што, не знам, носиме вреки, маски, вреки со наши фрустрации, наши не знам, некои его, не знам какви работи да кажам. Ама тоа е тоа. Медиумите, овие социјални медиуми, прелесно, пребрзо тоа го прават. Сега нели има вештачка интелигенција, па на многу едноставен начин можеш да внесеш неколку работи па да искочи нешто. Што не знам како алатка, па може би и тоа, може би, дај да видиме докаде, што е се полезно. Да.
кај се можеме да одиме, а после да видиме, ние секогаш се фаќаме за неубавите нус ефектите, за неубавите работи што ги носи тоа. Јас баш напротив, мислам дека сега еве, јас во секое време можам да проверам на телефонот денес колку е загаден воздух, дали да искочам надвор да џогирам, да трчам или не. Јас порано појма немав како воздух дишам. Да. Или некои други работи. Сепак технологијата има свои предности. Па да, што... но има и неубави работи. Така да балансираме. Што, не знам, зависи децата како што помалку, листиме. Да, што помалку треба децата да проаѓаат време, тоа дефинитивно, еве, тоа да го заклучиме. Значи треба да им забраниме на децата, не знам, до некоја возраст, воопшто да немат пристап кон тие визуелни сензации што им се случуваат, па пребрзо тие шарени бои кои што пребрзо им проаѓаат пред очите на децата и после кога ќе го тргнат погледот од тие магични кутии, таблети или како да ги наречам, кога ќе го видат реалниот свет, тогаш се осеќаат анксиозно. Да. И тоа се проблеми, ама ја тоа не го разбирам. И заради видот не е добро и така. За многу други работи. Јас тоа не го разбирам, но го предосеќам на некое ниво, така, затоа што го гледам кај деца мали. Игор, баш ме интересира вашата енергија со публиката, во смисла додека сте на сцена, честопати има или смешни моменти, смешни реплики, ситуации, и ви имаме приметено, еве јас како гледач вас актерите, дека и вам ви доаѓа да се насмеете, па никош ќе се насмеете, па нели тоа се изгледа како во корелација со публиката. Не чувствувате ли нас од другата страна? Да, да, како изгледа тоа, мислам? Па многу е интересно. Представи кои што ги играме многу пати, на пример, ве странци кои се игра 50, 60, 70, 80 пати. Да, беше јубилејна скоро. Па да, не знам, многу пати се играат представи. Знаете, постојано зборуваш ист текст. Постојано сега замисли јас и ти ова интервју да го правиме 100 пати истото, да го повторуваме и треба истото. Веќе ќе стане после 5 пати, 10 пати досадно, ќе ни стане вака. Ама сега мораме да наоѓаме основната смисла на актерството е секогаш кога изговараш реплика да изгледа овде сега вистински. Кога слушаш некого да биде, да, за прв пат те слушам. Е, не е баш така, сега, да ги разочарам сите, не е баш така, затоа што после 50-80 пати слушаш исто. Не е исто кога говориш текста во публика, дзвонат мобилни телефони. Не е исто кога си разговара некој, некогаш ќе заспие. Толку сме досадни, па ќе заспие. Некогаш се смеат безобразно, некогаш додаваат. И тоа прави секој актер, секој колега кога ќе дојде во театар, си го носи животот предходно, си ги носи проблемите, си ги носи, иако ја става шминката, иако влегува полекаво тој лик, сите ние си носиме бреме. Не сум јас истиот од 2019. Не сум истиот. Поинаку го гледам светот, поинаку самиот се гледам, еве ги влакната. Старееме. И е интересно, затоа е убава и жива ова наша професија и е прекрасна, најубава на свет, затоа што успеваме, се трудиме 100 пати, 1000 пати иста реченица кажана да ја кажеме како одново да ја кажеме. Ние создаваме микс, создаваме свет на лица овде и сега. Никогаш не знаеме ние како ќе заврши представата. Никогаш. И затоа ни се случува некогаш јас да се смеам, некогаш да се расплачам, некогаш некој колеги, јас по природа многу се смеам. Не сум актер кој што нешто знае многу да импровизира и да ги држи. Да, едноставно, кога ќе тргне смењето, се смееме. Некогаш публиката ќе не повлече, некогаш некој колега ќе донесе некоја нова, ќе донесе некоја нова енергија и тоа ќе се врземе за тоа. Но е вистински и е живо. Се додека е живо и додека има сок, вака кога ќе го стиснеш, има возбуда во нашата професија. И мене ми е многу драго, тоа морам да го повторам, што сум дел од драмски театар и што работам во најдобриот театар во нашата држава и работам со колеги кои што се стварно големи ѕверки, големи колеги, големи луѓе, не само на сцена, туку и надвор од сцена, и кога сме во добро, ама и кога сме во лошо. Да, навистина убаво кажано. Спомнавме за театарската магија и за тоа како е да се биде на сцена, но исто така ви имате многу телевизиски проекти во серии, во филмови. Нашата публика одлично ве знае и во, како што спомнавме, во детски серии. Еве, јас, например, вчера имав прилика да ве видам
гледајќи во светот на бајките со ќерками, ваша улога таму. Да, тоа е првото нешто што воопшто сум го снимал на телевизија. Навистина? Да, тоа е само една бајка ја снимав во светот на бајките, тоа е многу одамна. Тоа е, да речам, 99-та година. Баш одамна. Звучи страшно. И тоа е моето прво снимање и во телевизија, ќе кажам една анекдота. Бев во МТВ, ми се јавија, дојдов, првпат гледам камери, немав искуство никако име. И мојот колега Драган Спасов, беше кралот, јас бев некој млад принц и требаше јас да кажам реплика. Имав две реплики. Младиот принц му се обраќа на кралот, на крајот вика: "Честит кралу, може ли да добијам раката на вашата керка Симонида?" Тоа ми беше репликата. Ајде почнуваме, снимаме, ме спремија. Јас: "Честит кралу, може ли да добијам раката на вашата жена Симонида?" И дац ми вика: "Не може." А жена му до него стои, кралицата. Ајде пак одново, режисерот сгреши, керка. Јас пак: "Честит кралу, жена, жена." 3-4 пати. Збунет тотално и после 5-6 дубла, 7 дубла, конечно кажа вашата керка Симонида: "Доволно е, готово, браво, ајде, нека е со среќа." И така. И од тогаш до сега толку многу проекти се редеа. И како гледате на сето она што до сега го имате сработено? И едукативните ваши програми за деца од фамилија 5, па потоа 5+, а потоа секако и во светот на бајките и понатака во други проекти. Па, како гледам, се осеќам, убаво е чувството. Навистина е убаво чувството кога ќе ти придат луѓе кои што го ценат тоа што го работиш. Навистина е убаво чувството, поготово кога ќе ми прида некој дете, веќе тинејџери, да ми каже со тебе растев, кога имав 3-4, 2 години. Кога препознавав телевизија, почнав со Петко, со 5+. А јас сум од самите почетоци во 5+. Поминав многу фази и драго ми е што генерации, колку и да звучи сега ова, не знам како, демек, сега јас сум едуцирал нешто, ама мислам дека сум пренел, дека пренесувам една позитивна и убава енергија. Луѓе, јас тоа го осеќам. Ми се случува и да промашам улога, ми се случува и да снимам некои глупости, нешто за што си викам: "Вау, што ти требаш ова?" Ама генерално мислам дека поготово Петко, 5+, Преспав, тоа се стварно проекти кои што навистина и ме научија и да работам технички. Со Преспав снимавме над 140-150 епизоди технички, мислам, како должина. Тоа е голема бројка, да. Тоа е стварно, да не зборам и за други филмови, за други серии, и тоа ми отвори нови врати и ми даде една комоција искрена, една да се чувствувам дека стварно правиме добра работа. Да. Стварно добра работа правиме. А за театарот да не зборувам. Театарот е нешто што преоѓа од една фаза во друга, и сега таман завршуваш една фаза, почнува друга. Еве сега открив пре неколку месеци, направив една монодрама која што монодрама, мислам дека отворив сега некоја нова врата, најдов нешто во себе кое што ми дава мотив, ми дава некоја енергија да ајде да го пробам ова. Стигнав до еден текст кој што мислам дека е гениален и мислам дека преку мене помина многу убаво и сакам да го пренесам на луѓето. Ја завршив монодрамата и играв неколку пати. Сега од септември повторно ќе играм. Марија, ти ќе бидеш поканета, ќе гледаш представата. И мислам дека зборува за многу актуелни, работи што ни се случуваат сега во кај нас. Да, монодрамата се вика "Сите најубави нешта", а вие во неа, според она што успеав да прочитам, многу теми третирате, многу теми кои што се присутни, како што спомнавте, и во секојдневието, некако да се свртиме кон себе си. Да, реално темата зборува за депресија, анксиозности, самоубиства и работи кои што ги има насекаде околу нас, работи кои што не се многу тука околу нас, но целото тоа го раскажува на еден многу поинаков начин, допадлив, да кажеме сега. Малце е чудно да се спои тоа со тоа.
со депресија, стравови, неубави работи со на некој комичен начин, е малце чудно. Е, тоа е тоа што мене ме повлече да влезам во овој проект. Интерактивна е представата, публиката што е дел од представата, станува дел од представата. Сите заедно ја градиме приказната. Кажува за многу актуелни работи. Значи, многу актуелни работи. Допира до... Може да се игра пред основни, во основно училиште, може пред средношколци, може на факултети да се игра представата. Може да ја гледат и возрастни, и млади, и стари. Значи, нема старосна граница. Тоа е важно, да, да. Буквално, стравовите и несигурноста и... смислата на... Ајде сега, за поентика зборувам. Најмалку сакам да зборувам за тоа, поготово во театарот. Ама еве, представата завршува со една реплика «Треба да се разговара, важно е да се разговара». Треба да се разговара. Па треба да се разговара и со децата, и со старците, и со сите. И јас со моите синови треба да разговарам. Со пријателите, со тебе. Мислам, разговорот е многу битен. Многу е битен да се разговара, разговорот ги решава сите проблеми. И мислам дека ќе има силен импакт и одзив и ќе удри убаво во публиката. И тоа е проект што е сега ме возбудува и ме храни и мислам дека во следниот период ќе биде тоа нешто што ќе ми направи да се осеќам убаво. Така и ќе ни кажете здраве Боже во некоја следна прилика кога и каде ќе се... Да, тоа се детали кои што ќе ги договориме, продуцентот, приватен е проектот, ќе видиме каде ќе играме, но секако гарантирам долг живот на представата и мислам дека ќе има мегдан, ќе има живот за таа представа. Игор, монодрамата е навистина специфичен жан. Буквално треба да го држите вниманието на публиката од почеток до крај. Нема други актери на сцена, само од вас зависи целото дејство. Како се подготвувате за монодрамата? Па нешто, не сум многу стручен за тие работи, искрено. Во почеток сум се уште, но има нешто интересно. Не е ова класичен стендап. Например, јас сум на дистанца, па сега зборувам и сега зборувам во некој трето лице, па кажувам анекдоти, вицови, смешки. Не, овде се влегува како лично доживување. Секогаш ми е мене побезбедно, кога играм нечиј лик. Ако треба јас Игор да бидам, Игор Ангелов, и сега Игор нешто да прави, тогаш ми е зезнато, тогаш не се осеќам, некако се затворам, си имам, чекај, па зошто, што има луѓето да знаат за мене, зашто да знаат за мене, секој сака приватноста да си ја скрие, логично. Но кога представувам некој друг лик, тогаш сум покомотен. И за креација, и за да барам нешто ново, и да отварам некои нови работи и теми. А сепак да представите нешто ваше, така? Апсолутно, апсолутно. Значи, ни стој лик, јас си се откривам себе си и си се наоѓам себе си во сите мои проблеми, мани, стравови или како и да е. Но, мислам дека овде многу ми помага публиката, затоа што голем дел од представата е публиката. Значи, во публиката има некој кој што ми станува татко, па некој ми е професор, па некој ми е девојка, жена, потоа во животот. Значи, го раскажувам животот со помош на публиката. Да. Што е како модел многу интересно, затоа што кога пред почетокот на првата премиера влегов во тоа, и сега си кажав, чекај бе, некој ако не сака да соработува, ако не сака, ама некако се отвори, магично се отвори. Што театарот е, знаете, сцена, темница, кутија, па публиката е безбедно на дистанца, па ќе се угаси светло, ќе ги угасат телефоните и сега од дистанца убаво ќе гледат. Така, ево ова моја монодрама го нема тоа. Се е овде и сега, има едно транспарентно светло, каде што сите се гледаме. И во цело време соработуваме. И тоа како искуство ми е многу, многу интересно. Има нешто како стендап комичарите успешно што го прават и тие држат контролата, ја им се восхитувам колку добро владеат со ситуацијата, па сите реакции на лице место импровизираат, прават. Има нешто и од тоа, но се надевам дека со секоја наредна изведба ќе бидам се подобар и подобар. Никој не се родил научен, така да се учи.
Супер. Едве чекам да погледнам јас, а верувам и гледачите вашата монодрама. Игор, вие во регионот исто така имате работено на многу проекти. Например, во Србија, во филмот и серијата «Јужен ветар», па потоа во «Клинч» серијата, а исто така и во Бугарија имате снимено филм и серијата, нешто што е најактуелно, «Со река на зрцето», така се нарекува. Да. Каква е соработката во регионот и какво е тоа искуство за вас? Па убаво е како искуство, убаво е кога ќе се технички ќе се поминат границите, нели, од ова наша мала и убава држава. Колку и да сега ние овде се фалиме, колку јас сум сработил, вака сум сработил, така сум сработил, факт е дека многу малку се снима и многу малку се работи во нашава држава. Ние можеме да мислиме дека цел свет е наш, ама тоа што го правиме најчесто движи од Табановце до Гевгелија. Мислам, многу тешко се вазат производите надвор. И кога мене ми се јавија прв пат во Бугарија, од Бугарија за снимам филм, мене стварно тоа ме изненади. Тешко е, сум конкурирал на многу кастензи, имам праќано многу слики по многу агенции. И кога ми се јавија, ја добив улогата и така, некако беше нов почеток. Па тоа ми донесе нова работа. Па во Србија истото се случи. Прво некоја реклама снимав, па потоа добив улога во серија, па во уште една серија и некако се отвораат работите. Морам да признам дека не е така лесно, тешко е. Тоа што си го замислил, да речеме за 6 месеци ќе си го остварам тоа и тоа, е не оди баш така. Тоа ќе се случи за 2 до 3 години. И некако така ми се случуваат работите. Тоа што треба во еден нормален развој на околностите и на, еве гледано и на кариерата. Сега јас сум во некоја средна доба и треба да работам се и се што не се отвараат работите така брзо како што порано било. Наистина, јас им се восхитувам на мои колеги, поготово на постарите колеги од старата генерација актери наши кои што на времето во 70-ти, 80-ти работеле, снимале филмови, па тоа ги обележале годините и генерациите. Тешко е, но тоа е што е. Сепак сте присутен. Па да, сега јас не се жалам, да не се разбереме дека јас овде се жалам, да. Ама пак е тоа едно субјективно мое чувство, мислам дека можеме генерацијски. Потребно е генерацијски многу повеќе да работиме. Во превод, еве да го поедноставаме, да ни дават многу повеќе пари за снимање филмови и треба да имаме своја продукција, треба да се снимат многу работи, треба да се снимат филмови, затоа што културата на една држава е, са колку и да звучам, е многу многу битна по тоа колку негуваме и правиме свои национални проекти кои што ќе не обележат. Апсолутно така. Тоа е многу важно. Амбасадор ни е секаде културата. Па да, мислам, еве. Ете, наградите, конкретно на фестивалите, па колку значат и колку се потик, а камоли ете некој да има прилика да погледне и наш филм, па, точно, и серија. Именно и наградата што ја доби Драмски театар со представата «Мојот маж во Црна Гора» е повод зашто Игор Ангелов е повикан тука и да зборува. Да, ето. Именно. Мислам, тоа е тоа. И така и треба да е. Мене треба се фали на субавите работи. Повикам и предходно за вашите други проекти, но некако ете сега се склопија куцките. Па... Фала ти, Марија. Ете. Драго ми е и тоа. Игор, кажете ни, освен монодрамата и вашите представи кои што се на редовен репертуар во Драмскиот театар, на што друго работите моментално? На што работам? Дали имате полена... други некои може па работам на еден подпорен зидам, почнав да зидам со камен и работам, сериозно работам подпорен зид. Ова лето имав многу слободно време и го поминав на планина и почнав да собирам камен и работам подпорни зидови, стварно. Напоредно се подготвувам за Скопскиот маратон, ќе го трчам Скопскиот маратон, полумаратон, тоа е нешто што го правам веќе над 10, 12, 13 години. Си имам поставено некои резултати кои што сакам да ги поминам, да си ги истрчам, некое време кое што сакам да го поминам. Проаѓам време со семејството, на планина кога сум се осеќам многу поубаво отколку близу до вода и до море. Некако
качуваме врвови, се качуваме по планини тука по Македонија и по Балканите. И тоа е времето најчесто се поминува надвор од градот на некои убави планински места. Да, некако повеќе енергијата ни се ослободува и добиваме повеќе енергија во природа, дефинитивно. Апсолутно, апсолутно. Јас не знам како проаѓа времето и со колеги исто си зборам, си разговараме, баш сега седам, чекај, што е тоа плажи, пешкири, Жешкот, потење, сончање, гужви, граници, планина златна, оди си таму, диши воздухот, марај. Да. Имаш време за се и за работа и за готвење и уживам и во вкусови убави, уживам во приготвување храна. Така да многу имаме простор, кога не работим имаме многу простор и некако работите ми одат така, ке се појави хоби од пред година дена почнав тенис да играм, учам тенис да играм и уживам во тоа, сватив дека ми помага за фокус, за некоја концентрација помага. Од друга страна, маратоните, долгото трчање, па на друг начин ме расејува, ми го пушта мозокот на пасење. Така, тие два контрасти некако многу ми помагаат. Одлично. Тие хобија некако нели не исполнуваат плюс. Да, да, и по природа, ние актерите, кога работиме, многу работиме. Тогаш нема ни ред, ни ден, ни ноќ. Значи, буквално по цели денови сме во театар. Ден е, ноќ е. Кога снимаме филмови, се снима од 5:30 сабајле, се снима, се работи, се снима. И тука тоа трае. Веќе не знаеш ни кој ден си, каде си, што си. Но кога ќе заврши тоа, одеднаш па ние немаме работно време. Одеднаш одиме, не знам, 8 дена шеташ низ планини или шеташ или баш дишаш убаво воздух. Некако немаме класичен ритам како сите останати што имаат. Така да тој баланс е многу убав. Човек треба да си најде убавината во секој фаза и секој период од животот. Многу бав инспиративен разговор ми се чини дека имавме, навистина. Сериозно? Јас, мене па баш ми се допадна, а ова што ја прашав последно на што работите е поради тоа што ми спомнавте дека работите на некој филм, па мислав тука дали може нешто ни откриете. А, да, сега од проба доаѓам, се подготвуваме за снимање на филм. Филмот ќе се вика Трампи, ќе го режира Ѓорче Ставревски. Добив улога кој што е многу интересна, многу е така нешто што за тоа и вака обраснувам целиот, играм некој бездомник кој што имам стварно многу убава улога. Навистина, некако од ден на ден одиме на проби, гучиме текстот, разговараме и секој ден ми влага под кожа некако и ја мислам и то, ете, тоа е нешто што ќе ме инспирира за почетокот на октомври, тогаш е закажано снимањето. Тоа е нешто што, ете, сега ме преокупира. Напоредно со премиерата на монодрамата, која што ќе ја направам во Скопје. И така, тоа е нешто што, како два медиуми кои што ги спојувам, театар и филм. И ќе видиме што ќе биде. И одлично ги комбинирате и двата. И ви посакувам и во иднина да ни понудите нам на публиката уште многу ваши успешни улоги. Фала ти, ти посакувам успех и во тоа што ти го работиш. Очигледно дека многу добро го работиш. Јас со самото тоа што се чувствувам многу природно, многу нормално, тоа е доказ дека убаво си ја работиш работата. Ви благодарам многу на овие убави зборови и ве чекам, се надевам во друга прилика со повторно убави поводи. Фала, секогаш кога ќе имам што да се пофалам и да промовирам нешто, ќе ви се обратам вас и на вашиот медиум да ми помогнете околу тоа. Со задоволство. Почитувани гледачи, актерот Игор Ангелов ни беше денеска гостин во неделниот микс. Ви благодарам што бевте заедно со нас во првата емисија од новата сезона. Ви посакувам убав викенд, а ние се гледаме секако следниот. Пријатно.